Добар ден, почитувани гледачи, троа по почитувани гледачки. Иако надвор Целзиус се негативно копиле и луѓето се тресат како трактори у лер, сепак за некој ден во нашата општина ќе се одржи првиот светски саем на малограѓанштина. Имено ово е прв саем од ваков калибар како на планетарно, така и на интерстеларно ниво, но тоа е повинен на Светската комисија за малограѓанштина и за малограѓанштина и примално уздригање, кое одлучи дека оваа локација има најдобра геостратегија. Имено на саемот ќе бидат истакнати 5 штанда, на кои што луѓето ќе имаат можност да се запознаат со есенцијалното на оваа социјално-цивилизацијска њуз појава. Па да почнеме со ред. На првиот штанд ќе бидат истакнати Facebook статуси, патриотски нормално, пишувани со капслок, кај ќе може да се најде и по некој ксенофобично-хистеричен и шовинистичко-шимпазичен коментар. На вториот штанд ќе бидат изложени колекција на дигнати јаки, пуштени ногти на малото прсте, лаковани шпит ципели и магазини од сортата успеав у животовки. Третиот штанд ќе биде посветен на шоперските псовки, камфинските клетви, плукањето меѓу двата предни кеца и цитадите од Цеца. На предпоследниот штанд ќе бидат поставени прирачниците за тоа како се фрла ѓубре околу кантата и контейнерот и неколку копија од збирката на поеми со работен наслов „Шо ме гледаш бе мајмо?“. На последниот штанд гостите ќе можат да си купат вилерови гоблени со мотиви од тоа како Скороевичи лепат пари на тамбураши, како Основови сечат ленти и како ортодоксни љубители на кичот пијат кафиња по шопинг молови. Почитувани гледачи и троа попочитувани гледачки, екипата на радиотелевизија Атлантида ви пожелува срекна нова година и срекни божикни празници.